За матурантите сабота е важен ден. Почнува полагањето на државна матура. На ниво на регион вкупно ќе полагаат околу 2500 матуранти. Јас ќе полагам македонски и англиски јазик задолжително, потоа хемија и еден стручен предмет. Додека матурантите ги загреваат столовите, училиштата ги сумираат списоците. Ние имаме 176 матуранти, полагаат македонски јазик, англиски јазик, француски, полагаат општообразовни предмети, хемија, биологија и математики. Резултатите од државната за матурантите се исклучително важни, зашто од нив многу им зависи успехот на факултет. Токму поради ова, на нив под нозите сериозно им гори. Ваков притисок немаат само оние ученици кои се одлучија наместо матура да полагаат завршен испит. Тие ќе полагаат на македонски јазик и литература на 14 јуни. Изборниот дел, стручниот дел ќе полагаат од 14 до 30 јуни и проектните задачи кои веќе ги завршија сите во април, така да ние сме задоволни и сите положија. Согласно концепцијата за матура и за завршен испит во средното образование со четиригодишно траење, во Македонија учениците екстерно полагаат три предмети. Задолжителен за сите е мајчиниот јазик, кој ќе се полага на 4 јуни, на 9 се полага математика, на 13 странски јазик, а сите останати предмети се полагаат на 15 јуни.